Методот на најситната бесконечна енергија, или така наречената Нано 7 техника, е магнет кој привлекува посреќен и поисполнет живот. Јас својата среќа, благосостојба и изобилство ги пронајдов тогаш кога ја сватив суштината на законот за вистината, односно Нано 7 техниката, и одлучив да ја пренесам на другите кои искрено трагаат кон исполнет живот. Си реков: каде и да одам, ќе си го носам рајот со мене и ќе го подарувам секому кој ќе сака да го прими. Вниманието, според законот на вистината, една мисла го задржува максимум 4 секунди, а потоа се префрла на друга мисла. Доколку научиме да го задржиме вниманието на една мисла подолго од 4 секунди, настанува намерен креативен процес. Тоа е поврзување на истородни мисли, кои се причина за создавање на точно одредена последица, нано-ниче метод. Сѐ што сме повикале во нашиот живот, дојдено е затоа што сме го задржале вниманието на некоја мисла подолго од 4 секунди, свесно или несвесно, со љубов или страв. Само под влијание на овие две основни емоции ние поттикнуваме и започнуваме креативен процес со кој ја пишуваме нашата иднина. За да уживате во благодетите, што животот многу долго ги чувал за вас, вие сега ќе ги побарате од него. Тоа што ќе го осознаете, одејќи по патот на вистината, со љубов ќе им го пренесете на вашите деца, за и тие да се радуваат на најубавиот и највеличенствениот подарок. Овој подарок што ќе им го оставите, тие ќе го подарат на своите потомци. Убавите пораки ја менуваат секоја генерација, го менуваат светот. Оваа техника на нано-ниче метод, на најбрз и едноставен начин, прави промена во индивидуалната свест, при што се рефлектира и на колективната свест од нашето опкружување. Доколку во една држава започнат да го користат 4% од луѓето овој метод, на пример, во Македонија 90.000 луѓе, ќе се постигне успех кој неминовно таа земја и народ ќе ги направи први меѓу првите. На сличен начин Јапонците по Втората светска војна ја променија колективната свест. И Јапонија стана една од најмоќните земји на светот, на финансиско, економско и на духовно поле. Да пробаме. Нема што да изгубиме. Може само да добиеме, индивидуално и колективно. Ти си на потег. Научи ти и научи ги оние кои ти значат. Сите оние кои ги сакаш и почитуваш. Сѐ започнува од тебе. Никогаш немој да го заборавиш ова златно правило. Сѐ што треба да сториш за да бидеш среќен е да бидеш тоа што си. Целокупната теорија на универзумот е непогрешливо насочена на само една индивидуа, на вас самите. Волт Витман.